И годинава општината Кочани планира да потроши околу 1 милион и 700 илјади денари или 30 илјади евра за чистење на планинските патишта и за пробивање и порамнување на истите во рицко-планинскиот дел од општината, на оддалеченост од 30 километри од општинскиот центар. Ова е активност на општината Кочани со која се обезбедува проодност на земјените патишта во планинскиот дел на Соговијата. Со дел од финансиските средства планирани за оваа намена ќе се пробијат и 4 километри нови планински патишта. Остатокот од средствата, според програмата, ќе се наменат за прочистување на локалните патишта во должина од 60 на километри, а 20 километри патишта треба да бидат порамнети со машина грејдер. Инаку, програмата за уредување на просторот во руралните подрачја за 2015 година е донесена од страна на Советот на општината Кочани и таа ќе започне да се реализира деновиве.